Морам да кажам дека одржувањето на зеленилото и на хигиената е во голема мера подобрено во однос на претходната година, благодарение на ангажманот на вработените, кои што ја одржуваат хигиената и зеленилото, и имајќи во предвид дека бројот го намаливме од 130 работници на 90, меѓутоа ефикасност очигледно дека е многу поголема. За таа цел сакаме да ја зголеми уште повеќе ефикасноста и издвоивме од буџетот 5,5 милиона денари, тоа е некаде околу 90.000 евра. Набавуваме нови тримери, набавуваме нови смукалки и дувалки, набавуваме нови тракторски косилки, набавуваме исто така пили за сечење дрва, телескопи за сечење на гранки, бидејќи многу граѓани го бараат од нас, и ќе набавиме три возила кои што на електричен погон, со кои што ќе се одржува хигиената по улиците. Со ова очекувам дека уште повеќе ќе се подобри хигиената на територија на општина Карпош. Нормално, со воведување на повеќе техника, сметаме дека и ефикасноста ќе биде уште поголема. А во врска со буџетот, го спомнавте, имаше пресуда на Уставниот суд поврзана со планот со дупот кај базенот, но има и други пресуди против општината. А што ќе стане прво со тој план, а и кои други пресуди има за општината за непочитување на дупот и со што инвеститорите добиваат огромни милионски оштети на сметка на општината? За нас одлуката на Уставниот суд е скандалозна. Се уште не сме ја добили пресудата. Сакаме да ја добиеме и така сме договорени со правобранителот. Потоа планираме да ја проучиме пресудата и тогаш имаме намера да свикаме пресконференција. Нема да оставиме само на тоа. Ќе ги искористиме сите останати правни лекови, затоа што сметаме дека одлуката е тенденциозна и сметаме дека Уставниот суд се впуштил во нешто што не е негова надлежност. И од тие причини сакаме прво да ја добиеме пресудата, да ја изанализираме и потоа ќе окажеме конечно нашето мислење за таа пресуда. Во исто време морам да кажам дека имаме една исто така скандалозна пресуда. Тоа е за оној дел кај базенот Борис Трајковски, улицата што проаѓа покрај базенот према лизгалиштето, за експроприација на таа улица и за улици кои што не се направени, и за улици за кои што немаме детален урбанистички план, значи нема ни детален урбанистички план, Основниот суд има пресудено 2 милиона евра Обштина Карпош да плати и 3 милиони евра да плати градот Скопје. Може замислите, 5 милиона евра за улици кои што не постојат. А куриозитетот да биде уште поголем, тоа земјиште собственикот го има купено вкупно 10,5 милиона евра. Значи, ние за улици кои што ниту се изградени, ниту постојат во детален урбанистички план, треба заедно со градот да дадеме 5 милиона евра, а целото земјиште е купено 10,5 милиона евра. Јас искрен да бидам, се прашувам каде овие луѓе полагале правосудни испити и како воопшто седат на тие столици кои што ги имат и како не им се затресува раката кога ги носат такви пресуди. Има, таа ќе обжалите пресудата втората? Таа е веќе обжалена. Таа е веќе обжалена. На апелација, значи. Таа е веќе обжалена. Мислам дека поединци, не зборам во целина судот, поединци се охрабрени, плашејки се такви пресуди да носат према државата, затоа што знаат дека ќе имат последици, меѓутоа локалната самоуправа ја сметат како шведска маса и може да си носат пресуди какви сакаат. А во врска со планот со бензинската пумпа, таму имаше информации дека владата треба да расправа за тоа. Дали расправала или? Па видете што се случи. Дента кога требаше да расправа владата за таа бензинска пумпа и за се што се случува околу нејзе и за сите контроверзи што се случува низ судските лавиринти, истиот тој ден ја донесе одлуката Уставниот суд за поништување на планот и практично сега ни забранува ние воопшто да можеме да носиме на тамо план, што е навистина скандалозно. А добро, а колкава ќе биде оштетата што ќе пара? Ние имаме пресуда на 2 милиони евра. Таа пресуда ние сме обжалили, таа е на Врховен суд, а исто така се жали и на висината, бара многу повеќе пари
значи фирмата Пуцко Петрол за пресудата, значи бара уште повеќе пари. Она што е најсимптоматично, уште пред да биде поднесена иницијативата за оценка на уставноста на тој детален урбанистички план, мене ми беше кажано дека ќе биде поднесена иницијатива, ќе биде прифатена и тоа ќе биде основа за да може натаму да се донесат пресудите, односно на Врховниот суд, затоа што практично ние сега немаме детален урбанистички план и едноставно отворен е патот кон прифаќање евентуално на жалба на Пуцко Петрол. Со поголема сума. Да се надеваме дека нема да биде така.